После 2 сати ќе дојдам во министерството и сите ќе ве соберам и еднаш да се разбереме, разбираш. А се гледа гад дека е, ма. Е, сеќаш се, ко што ме научи, а? Абе, па ти што ми, не заебај ми се с гади. Извини, на нејкање ова. Ево го. Инспекторе, имам јас ка едно фабриче и ми останаа де од оние бурињата што светкат навечер, знаеш. Дали може некако да и средиме, да знам оти е нелегално тоа се и оти загадва, ама. И вака сега ти кажам. Кај мене нема легално и нелегално. Кај мене има само УЗС. Така, така е. А шо е тоа УЗС? Услови за среќа. Да бидеме среќни сите. Илјадарче од буре со твој превоз. Бива, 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 бива. Што збори овој, бе? Бива. Е, тоа е, бе, ти велам, ме, Рубин, ѓубре од човек. Затоа секој ќе направам еден прилог, ќе му го дам на уредникот и главно во вестите ќе биди, да видат што ѓубре. Абе, каков уредник, ти знаеш ли што имаш тука, бре? Знаеш ли ти што имаш у раце? Оти е златна кокошка, бе, бомба ти ова. Ти го држиш за јајца сега. Знаеш што треба да направиш? Ама, ме, Рубин, се, оти такви слики во главата ми клаваш. Не знам што да направам. Да му веруеш на Рубин сега. Слушај ме.